Назив Буши, сведок предложен од одбраната на судското рочиште за Монструм, рече дека го познава сами Лјута, еден од обвинетите за петкратното убиство кај Смилковското езеро. Сведокот Буши рече дека со сами Лјута живеат во иста населба, односно Лјута живее во близина на неговите први братучеди. Буши вели дека Лјута бил на свадба на братучедот и дека немал долга коса, како што го опишал кодираниот сведок во својот исказ на првото судење за Монструм. Сами Љуто живее близу до Сенат Буши, мој прв брат учет. Люта беше повикан на свадба на мојот брат учет и беше присутен на свадбата. Во тоа време сами Љуто имаше кратка коса, слично како што сум сега. Вториот сведок Шевал Али ти рече дека на денот на убиството кај Смилковското езеро со една девојка и 10 минути откако стигнал таму му се приближиле од единицата Алфи и побарале да не мрдаат неколку часа од таму, бидејќи како што рече, Алфите ги известиле дека се случило убиство. 10 минути од како стигнав кај Смилковското езеро, дојде автомобил со двајца од алфите. Се сеќавам беше темно, не се сеќавам точно на времето. Додека бев таму, ни слушнав нешто, ни пак слушнав пукање. Алфите ни земаа лични карти и ни рекоа да седиме во кола до 23.30. За вториот сведок на одбраната Шевала Алити, обвинителката Фатиме Фетај рече дека истиот дал изјава и во СЈО, но таа не го предложила за сведок бидејќи не кажал ништо суштинско за расчистување на случајот. Судењето за Монструм продолжува на 25 септември за кога е предвидено да сведочат тројца сведоци предложени од одбраната, од кои еден е полициски службеник од единицата Алфи. Судијата Огнен Ставрев пред завршување на рочиштето ги извести страните, дека за две рочишта треба да заврши постапката за сослушувањето сведоци и најави да ги подготват завршните зборови.